Зголемување на плата на вработените во судската служба во висина од најмалку 30%. Исплата на најмалку 25% на име додатоци на плата и исплата на разликата на додатоци за периодот кога додатоците се исплаќаа без да биде пресметуван минатиот труд. Оваа се барањата на вработените во судската служба, поради, како што велат тие, игнорантскиот однос од Министерството за финансии. Денеска од 10 до 11 часот, вработените во судската служба при Основниот суд во Струмица го искажаа својот револт, како што велат, поради игнорантскиот однос од Министерството за финансии на Република Македонија. Тие побараа помош од Здруженијата на судии и од сите од судската фела да ги поддржат со цел да се исполнат нивните барања. Револтот е на ниво на држава, а судските службеници бараат само да се исполнат нивните барања и да се заштитат нивните права кои законски ги следуваат. Вработените велат дека ќе протестираат, сѐ додека Министерството не ги удоволи нивните барања.